Викендов во Демир Капија се одржа шестиот по ред интернационален аутдор фестивал, на кој учесниците имаа можност да се качуваат по карпи, да возат велосипеди, да пловат со кајак на диви води, да имаат планинарење, пешачење, трчање, извидништво, рекреативни игри за деца. Фестивалот го отвори градоначалникот на општина Демир Капија Лазар Петров, кој во своето обраќање рече: Традиционално по шести пат го организира во прекрасната природа на територијата на нашата општина. Целта на одржување на овој фестивал е преку промовирање на рекреативните спортови во природа да допринесеме за развојот на спортскиот дух и здравиот начин на живење. Преку практикување на разновидните спортски активности сакаме да изградиме мост на пријателство. Во оваа пригода, рече градоначалникот на Демир Капија, би сакал да искажам благодарност до сите кои несебично го поддржаа одржувањето на годинашново издание на овој фестивал. Вклученоста на сите чинители во реализацијата на овој фестивал, од спортските клубови, бизнис заедницата, меѓународните организации, локалното население, волонтерите и извидниците, е добар пример за здружување и заедништво со цел создавање на една успешна приказна. Би сакал, рече тој, особено да ја истакнам соработката и поддршката која ја добивме од владата на Швајцарија преку нивното залагање за развојот на македонската економија и секторот туризам. Голема благодарност до Швајцарската агенција за развој и соработка и програмата за зголемување на пазарна вработеност, имплементирана од страна на Паладиум. Во продолжение, градоначалникот на општина Демир Капија Лазар Петров рече: авантуристичкиот туризам е најбрзо растечкиот туристички сектор во светот и нашата држава во својот растечки потенцијал и природните убавини со кои располага има одлични предуслови за развој на овој вид на туризам. Општина Демир Капија и јас, рече тој, континуирано работиме на унапредување и развој на сите видови на спортови. За таа цел, од неодамна работиме на проектот на мапирање и надградување на 10 патеки за пешачење и велосипедизам низ околината на Демир Капија и пошироко, како и мапирање и комунално уредување на качувачкиот локалитет во Демиркаписката клисура, што ќе придонесе за зголемување и промоција, како и афирмација на Демир Капија како авантуристичка дестинација.